До крајот на летото сите државни студентски домови ќе бидат опремени со нов мебел, кревети, маси, столици, работни бироа, плакари. Ова го најави председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, информирајќи за фазата до каде е дојдена реализацијата на овој проект, ветен од владата кон крајот на минатата година. Очекуваме некаде во текот на месец април да се објави јавниот повик, да се повикаат потенцијалните набавувачи, добавувачи и некаде во текот на летото. До крајот на ова лето да биде завршена набавката и целиот нов мебел да се најде во сите државни студентски домови, онака како што дадовме ветување во јавноста. Груевски ова го изјави по промоцијата на комплетираната едиција Звезди на светската книжевност, за која рече изданиот капитална вредност и единствен од ваков формат од осамостојувањето на Република Македонија. Едицијата од 560 тома, на која работе околу 500 представници на македонската интелектуална елита, речиси 5 години, за завршена ја прогласи председателот на стручната редакција, академик Митко Маджунков, според кој покрај другото, едицијата уште еднаш ја нагласила оригиналноста на македонскиот јазик. Книжевните јазици, освен со оригиналните дела, се потврдуваат со способноста на нив да се преведат најголемите јазично најсложените дела, а таа задача е сега извршена до крај и никој повеќе не би можел ниту да помисли да го спорува македонскиот јазик, а со тоа и народот што зборува на тој јазик. Министерката за култура едицијата ја окарактеризира како најголем зафат воопшто во македонската литература и издаваштво. Над 264 инволвирани преведувачи, повеќе од 50 лектори, 90 автори на поговори и уредници. Делата на светскиот книжевен врв, сега и на македонски јазик, можат да се набават во Народната и универзитетска библиотека во Скопје, како и во библиотеките во Тетово, Штип, Охрид и во Битола. Цената на чинење била еднаква на цената потребна за нивна изработка, беше речено.